Ако нас ни завидуваш и се гледаш себе си како политичар, можеби да се кандидираш за пратеник. Детето ја прашуе како ја да стигнам до платата од 2000 евра, работам сам, се трудам, толку ми се можностите, сам си пуштам плата, стани пратеник, му вика. Тебе ако ти е криво што зимам ја толку плата, еве стани си пратеник, зимај плата. Види будала човек. Види ненормална работа. Дафина, ти мислиш дека некој тебе нешто ти љубомори, па затоа ти коментираат за платата? Тргнуваш од себе дека ти љубомориш на луѓе што се поуспешни од тебе, а сите се. Секој што не е у политика е генерално поуспешен човек. Не ти љубомори никој. Ама ако гледате дека има многу реакции дека вашите плати се високи, треба да се преиспитате. Граѓаните сметаат дека не ги заслужувате високите плати. Затоа се толкави реакциите. Затоа луѓето се нервираат кога ќе слушнат дека зимате големи плати. Со право. Што работите вие, човече Божи? Дали вие некои ставови од на граѓаните сте ги пренеле во собрание? Па вие пренесувате ставови само што ќе ви пише Луке и што ќе ви пише Христијан. Како може да му давам плата на 2000 и нешто евра плюс патни трошкови, плюс дневници, плюс странство, плюс ова комисии, што тој ќе решава у моја корист? Кој е тој човек? Зашто тој да зима 3000 евра? Наши пари, бе, човече.